Секторот за внатрешни работи во Струмица преку Одсекот за превенција и Полициската станица за безбедност во патниот сообраќај, денес во партнерство со Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, Global Shapers од Скопје и Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата во Струмица, реализира превентивна кампања која што е насловена „Паркирај совесно, паркирај одговорно“. Оваа кампања ја наменуваме за учесниците во сообраќајот, особено оние кои што паркираат на површини кои што не се дозволени за паркирање, најчесто на тротоарите, затоа што велиме дека тротоарите се места за пешаците, а не за возилата. И денеска со нашата превентивна активност ќе сакаме да ја подигнеме свеста кај сите нив. За сите оние несовесни и неодговорни возачи ќе поставиме флаери насловени како прекршочни платни налози на кои што има едукативни содржини, а со истите, еве, вклучените ученици од училишните сообраќајни единици ќе прочитат дел од превентивните совети кои што имаме да ги порачаме на учесниците во сообраќајот. Почитувани, вие денес ќе поминете без парична санкција за погрешно паркирање. Но затоа, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и Global Shapers ве потсетуваат дека со вашето погрешно паркирање денес ја загрозивте безбедноста на децата, пешаците, велосипедистите, лицата со попреченост. Покажи грижа, следниот пат паркирај совесно и одговорно. Разбуди ја совеста за одговорно паркирање. Безбедноста во сообраќајот нека биде ваш приоритет. Без изговори и без оправдување. Паркирај совесно, паркирај одговорно.